Обвинителството ќе истражува смртта на 20 градежни работници кои вчера во Шипковица загинаа на своето работно место. По наредба на јавен обвинител во Тетово, телата на загинатите се дадени на обдукција, а обвинителството нареди да се провери работата на фирмата која ги ангажирала работниците. Јавниот обвинител нареди да се обезбеди и целокупна документација од правниот субјект кој ги ангажирал работниците, како и документацијата од општината поврзана со изградбата на ѕидот, во насока на утврдување на причините и проверка на целиот настан се испитуваат повеќе лица. Случајот го истражува и Државниот трудов инспекторат. Оттаму за телевизија 24 велат дека на фирмата е забрането да продолжи со градежните работи додека трае надзорот на инспекторите кои се уште ги утврдуваат околностите под кои загинале работниците. Од Македонското здружение за заштита при работа очекуваат институциите докрај да го истражат случајот. Би сакал дефинитивно да го видам како резултатот ова нивна истрага е како е возможно човек на 63 години, ако се точни ве информации, да работи во трудоинтензивни, да кажеме, градежни работи, но не се, тоа е македонската реалност. Оно што сакам и од друга страна да го видам е пред се работодавачот, во овој случај кој според Законот за безбедност и здравје при работа, дали ги преземал сите законски пропишани, минимални законски пропишани норми, каде што е потребно, децидно ќе оцитирам законот да обезбеди безбедни и здрави работни услови за своите работници. Очигледно тоа не е случај тука, очигледно дека не биле ниту безбедни, ниту здрави, а гледаме дека последицата на непримената на законот за безбедност и здравје при работа завршува секој пат со тешки, потешки повреди и во овој случај смртни исходи. Градежништвото е еден од секторите каде што најмногу се гине, но државата нема сериозен пристап во разрешување на ваквите случаи, додава Петковски. Сакам повеќе одговорност, сакам повеќе професионалност и сакам никогаш повеќе лекциите од смртните случаи, од повредите на работните места, од професионалните заболувања да не се повторуваат. Според информациите што ги објави СВР Тетово, загинатите се 63 годишен работник од Тетовското село Селце и 50 годишен работник кој бил државјанин на Албанија. До несреќата дошло откако тие работеле на санација на ѕид од флечиште. Ѕидот се урнал врз двајцата работници, тие починале на лице место. Според податоците на Македонското здружение за заштита од работа, лани 22 работници го изгубиле животот на работа, што ја вбројува Македонија во земјите со висок ризик на работно место.